Најздравото овошје на светот. Така се познати малите црни бубинки, односно аронијата. Епитетите од ваков тип не се случајни. Цврст темел е богатиот нутритивен состав. Од витамините првенствено изобилуваат со С, потоа со B2, B6 и витамин П. Содржи голема количина на јод, цинк, железо, бакар, калиум, калциум, фосфор и магнезиум. Ова значи и многу корист за здравјето. Ја подобрува потенцијата, работата на штитната жлезда, на срцето, помага при мигрена, главоболка. Ова се само дел од работите, односно дел од придобивките кои што ќе ги има вашиот организам ако редовно конзумирате аронија. Иако има висока цена, оние кои можат да си дозволат и да ја набават, ја користат на најразлични начини. Јадам ја, сабајлињето на гладно срце јадам. Кога најдам свежа, земам, земам. А чак пак земам и вака за нешто благо направам со неа, чајче. Во истокот од земјава најдобро успева во Пехчево, но и во Штипско Срчиево. Па не бара посебни услови, али треба да има наводнување доволно. Колку време произведувате аронија? Ова ми е четврта, пета година. Да. И како е родот? Средно, зависи. Не ја одговара климата, она тражи по надморска висина. Нема. Јас имам околу 3 декара, 500 дрва. Купат ли ја луѓето? Па зимат некои кои знаат, кои употребуваат, зимат. По која цена се продава? Па оде по 200 dinara кило, стане се. Постојат две-три врсти на аронија, а води потекло од источниот дел на Северна Америка.